City izbirački odbori ги добија за почеток, ги добија тие заштитни гумени ракавици, маски, средства за дезинфекција и сега екипите внатре што ни се во комисијата постојано одат да донесуваат нови и нови за да сето тоа биде подмирено, да немаме пропусти. Инако до сега може слободно да кажеме дека околу 19% имаме излезеност, ја велам до сега тоа е дока 11 часа, затоа што во изборниот прирачник што го добив од Државна изборна комисија пишува дека на секој 2 сати избирачките одбори се најавуваат на таа дата на апликација од Дуна, внесуваат таму според процентни излезени. Истото го работам јас, зошто ето, имаме и ние тука информација со представникот од статистика да ги ускладиме процентуалните излезености на граѓаните во општина Штип со оно што се појавува од Државна изборна комисија, бидејќи тие постојано даваат прес што како се дешава на ниво на република. Има ли пријавено некои прекршување на здравствените протоколи? Да ви кажам, најискрено такво нешто не, пошто ние децидно колку многу го запазуваме тај дел, почнувајќи ве самите сте сведоци како постојат протоколите, маската, носа, него само едноставно би кажала дека се зависи од нас народа. Зошто? Сите имаат право да глас, сите можат да гласат само почитувајќи мерките за здравствениот протокол. Хигиена, дезинфекција, ракавици, маска, печати и слично. Други прекршувања исто така не се пријавени? Не. Да ви кажам најискрено, до сега можно е, пошто овој пат сефте, или што велиме као за почеток, Обштинска изборна комисија одговара на приговори кои доаѓаат од засегнати граѓани каде што им е нарушено избирачкото право. Ние сме овде, бидејќи има разлики во изборниот закон. Едно е да ти се наруши избирачкото право, друго е да бидеш оштетен според изборниот закон. Ние, како Обштинска изборна комисија, решаваме само по првиот став. Нарушено избирачко право.